ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ денес си делеа удари за тендери и наводни шеми. Едните обелоденуваат за скандал во Неготино и расипничко трошење на народни пари, а ВМРО-ДПМНЕ пак Заев и Филипче ги нарекоа тендер тандем. Филипче и Заев се тендер тандем. Нив не ги интересира народот, туку провизиите за висококатници во Дубаи. Филипче, кој е директно поставен од Заев, го интересира власта само за да се дофати да лапне уште некој тендер. Омилениот пион на Заев, Венко Филипче, кога беше министер за здравство, во ек на ковид кризата, направил јавна набавка за томографии, за кои што македонските граѓани платиле дополнителни 15 милиони денари. Ова е договорот за пазарот во Неготино, класифициран како урбана опрема, склучен со една од омилените фирми на ДПМНЕ, Мастев Доел, со вредност од околу 420.000 евра. На страна 8 од договорот, во делот на кровопокривачки работи, стои невидена цифра. За набавка на изведба на 1 метар квадратен кровен сендвич панел е наплатено 10.000 денари. 10.000 денари за квадрат панел платиле неготинчани. Да не е златен, да не е набавен од Белизе. Во реалноста на пазарот, во кој било склад во државата, во малопродажната цена на 1 метар квадратен сендвич панел со дебелина од 5 сантиметри, со највисок квалитет, се движи од околу 1000 денари, 16 или 17 евра.